На патиштата во Источна Македонија се вози во зимски услови. Вработените од јавното предпријатие Македонија пат ги чистат магистралните и регионални патни правци. Стравуваат дека проблемите можат да се појават доколку повторно се појави силниот ветер на патните правци Веле Штипка и Сарамзалино и на патниот правец Штипкочани меѓу селата Долни Балдан и Крупиште, каде што возачите возат покрај снежни ѕидови високи на 3 метри. До сите учесници во сообраќајот да возат внимателно, да прилагодат брзината спрема условите на патот и да ја почитуваат поставената сигнализација. Во текот на денот немаше забрани за движење на тешки товарни возила на патниот правец Кочани-Делчево, каде што е ризично да се патува во делот на клисурите. Штипската регионална подружница за овој снежен бран и за третиот кој се најавува во петок имаат абразивен материјал. Коце вели дека возилата постојано им се на терен и се чистат патиштата, а од синоќа проводен и регионалниот пат до штипските села Драгоево и Селце.